утре го викаш? Па, не знам, да видам на колку како му одговара дека јас утре на англиски не знам. Добро, утре ќе се собираме во парк. Па може, убаво е времето, изгледа и утре ќе биде убаво. На кој колку му одговара? Па, јас сум утре на англиски, од 4:10. И може да се договориме кога баш сме се дека им одговара. Бидејќи утре имаме баш одврска сите деца, утре е четврток. А утре која смена си во школа? Добро сум, затоа не ми одговара баш. Може на ке 5 сат, така. Таман ќе биде свежичко, не знам. Јас можам, слободна сум. Па јас морам дома да прашам дали ќе ме пуштат, ама мислам дека сигурно ќе ме пуштат. Здраво, деца! Здраво! Што правите? Како сте, што правите? Муа! Здраво! Здраво! Леле, од кога не сме се виделе, срца? Од пред 100 години. Кај си ме, другарке? Хај, хај. Хај. Епа, утре ќе излагате негде. Ќе се договарате негде, ќе излегуваме? Да, во паркче, во. Што е ова, гледаш убаво паркче, фонтанче, да се освежиме малку. Да, ама утре Седни бе ти овде. За што е Епа, стара? Бе, да баш ми одговара. Епа, утре у колку сатот? Ајде, кажувајте, не ме нервирајте. Па утре на сите не ни одговара баш. Епа, на англиски не ни одговара на сите. Епа, мене ми одговара. Ако не, утре друг ден ќе исклучиме. Е, не може, мене ми одговара утре. Па треба. И точка. Па треба на сите да им одговара. А ако тебе толку ти одговара, излези си сам. Добро, ајде, не досаѓај, може не ќе сите да излеземе со тебе. Епа, тогаш што ме викнавте? Абе, нас уствари никој не не викна, сами си се убацив. Ау, добро е. Некој конечно свати. Адриан, ајде си идеме, затоа што во друштвово гледам не сме пожелни. Не сме пожелни? Па, ако си толку досаден, не си. Бисера, тука не сме пожелни. Ај, стани да си одиме. Пријатно. Пријатно. Чао. Овој Адриан е толку нападен што некогаш ми доаѓа вака да го излупам неколку пати од земја. Да го треснеш од земја, а тој заслужува нешто многу пострашно. Да го врзеш и да го тепаш цел ден. Лиле, а ти што би им правела на Адриан и на Бисера? Па не знам, мене некогаш ми се многу интересни. А, не може. Па јас би го смучкала како јајце. Да, тоа е супер идеја. Еј, еј, види ги оние као се дружат се. Во нив не можеме у друштво да влеземе. Се не прифаќат, те оние Аника и Ирина. Епа така. Сакаш некако да ги скараш? Значи вака, слушај ми го планот и јас, како што ви кажам, така ќе биде. Нема, заедно ќе се договориме. Добро, да исто да се ваќа, ајде. Значи вака, слушај. Ти на Аника ќе речеш дека Илина рекла гуска за нејзе. А јас дека ќе речем дека рекла крав. И ќе се скараат ко ништо, ма Бисеро. Ставај раце. Еден, два, три. Бисера и Адриан се најдобри! Јес! Ало? Мамо, може да не идам утре на англиски, плиз? Сакам во парк да одам. Абе, ајде, плиз, па сите ќе одат, нема да биде фора само ја да не идам. Па што секој ден идам на англиски, више научив се. Зошто еден ден да не идам само? Те молам, плиз. Ајде бе, пуштете ја. Леле, мамичке, фала, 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 ќе рипнам од радост. Да, фала ти многу, фала ти, фала, фала, добро. А да ти кажам, затоа што утре сум втора смена, така да одма ќе дојдам во парк, нема да ме видиш, извини. Фала, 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 фала. Чао. Чао. Еј, па супер, значи сите идеме во парк. Еј, да, конечно ме пуштија. Чао. Чао. Еј, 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 не, Илина, изгледа си оди дома. Ај, оди на Значи, вака. Добро, ќе го направам филмот, значи ти, јас на Илина, ти на Аника. Ајде, да те слушнам. Секира, јас сум професионалец. Ајде, оди, оди. Илина, Илина! Е, како си бе ти? Ама јас морам дома да стојам. Не, не и не. Ама имаме еден разговор. На кај? Како можеш да се дружиш со таа Аника? Зашто да не се дружам со Аника? Па не знаеш таа како те оговара. Ти рече крава, гуска, глупача. Не, не ми Извини, рече. Вака за изразот глупача, ама тоа. Ама не ми рече. Ама ќе ми веруваш мене или на нејзе? А зашто ти не ти верувам? А зашто па на нејзе? Затоа што долго време се дружиме. Е, па со мене не се дружи долго време. Добро, Адриан, не ти верувам. Молам? Зашто да ти верувам? Зашто таа ти го рече тоа? Ама не ми рече. Е, ти рече, мене на сама ми рече. Зашто тебе да ти збори такви глупости? Зошто? Зашто ми е братучетка? Си заборавила? А што друго ти кажа за мене? Е, па ми кажа многу разни работи, дека ти си гуска, крава, во некој филм ќе си играла патка, не знам, не знам уште што некои работи, па дека си живеела во шупа. Добро, доста, доста, ајде сега морам да си одам. Стоп! Има уште едно. Таа се дружи со тебе. Зашто нема друга другарки. Сите ги навредува, а следна си ти. Ти го удрила пикот. До гледање. Знаеш што направи? Ја скарав. Леле, бисер, ајде сега. Следна е и Аника. Следна си ти. Ако не направиш, ќе ти се скарам. Значи, каде ќе ја најдеме Аника? Она си оди од другата страна. Енеа, пакетот е спремен, односно рибата е уловена. Оди! 5 минути, да чекам. Еј, имаш 5 минути, треба нешто да ти кажам, да седнеме на група. Значи, вака. Не знам колку си информирана, ама Илина не ти е права другарка. Што збориш? Еј, немој да се смееш, ова не е за смеење. Ако имаш нешто паметно да ми кажеш, кажи ми, зашто малце ми е ладно, сакам дома да си. Еј, еј, итно е, те молам, остани, барем на 5 минути. Ајде, кажи. Значи вака, твојата другарка Илина, знаеш што ми кажа вчера? Што? Квачка ти рече, квачка. И ова не е за смеење. Има уште многу работи што ги има кажано за тебе. Дај ми една причина да ти верувам, жити се. Па братучетка сум ти бе, глупава. Како може да не ја веруваш на својата братучетка? Па јас, братучетке, мислам малце љубоморна си, ама ај кажи што имаш уште. Е, така те сакам, бе. Знаеш уште што ти има кажано? Квачка, гуска, глупача. Значи, она ради тебе се дружи само затоа што си од корист. Нема со кого друг да се дружи, па затоа со тебе се дружи. Ехе, уште колку работи ми има изнакажано за тебе. Не знаеш. Ако сакаш верувај, ако сакаш не, но јас ти кажав што имав да ти кажам. А затоа сега, чао. Добро, зашто ти си зборела такви глупости за мене, дека сум квачка, глупача, дека од корист се дружиш со мене затоа што немаш пријатели? Дали си ти сериозна? Значи, овој ист муабет Бисера ми го правеше пред пола сат и сакав да те најдам да видам ако е вистина да те убијам. Бисера ти го правела, мене исто ова Адриан ми го кажа. И што све ти наброја? Па мене Бисера истото ова ми го кажа. Дека ти за мене си зборела вака, онака, ова, она. Не знам. Знаев дека не треба да им верувам. Значи ништо не си зборела за мене. Јас да зборам за тебе? Зашто воопшто им поверува? Мене ме прелажа тоа што ми е братучетка, па и мислев нешто паметно има да каже. Па јас поради истото тоа малку им поверував, ама сега не им верувам. Сега ќе се јавам на Бисера да видиме што е работава. Еј, Аника. Ало? Еј, Бисера, ако сакаш ти утре да дојдеш во парк. Во парк? Со мене и со моите другарки. Освен онаа Илина, знаеш, не сакам со неа сега да се расправам. Добро, договорено. Утре ќе се најдеме. Ај, добро, се гледаме утре. Ај, чао. Ајде, чао. Јес! Ги скарав. Е, сега ќе видат они кого ги скарав. Добро, сега стварно не знам дали да им простиме или треба да се скараме со нив. Или меѓу себе да ги скараме? Што да правиме? Па, не знам. Ама како им паднало на памет да се обидат да скарат некои најдобри другарки што се дружат толку време и никогаш не се имаат скарано? Зашто? Што им е проблемот? Мислам дека ни се љубоморни на другарството. Па не знам, ама мора баш да не скараат, мислам. Освен тоа, они се помали од нас, како им текнало тоа? Па баш за тоа дека се помали, мислам дека треба да им простиме, дека сепак сме ги пуштиле во нашето друштво, да бидат со нас. Добро, ама само под еден услов. Да им кажеме дека тоа не е океј што го прават и никогаш повеќе да не прават такви глупости. Да, се согласувам. Да, мислам дека супер да го направиме. И кажи ми денеска дали беше последно. Па, да, така, така си помина. Здраво, што радите, како сте? Добро, гледавте натпревар за битка? Ќе се пријавите? Ќе се пријавам. Не знам за вас, ама ја ќе се пријавам. Јас. Ние дуо ќе играме. И вие малце страв? Не, не, не. Да, премиер. Па да, ама ние се навежбавме и можам да кажам дека сме спремни. Јас гарантирам дека сме спремни. Јас имам активен тренинг. Чао, ние двајца многу брзаме. Чао. Чао. Едвај чекам. Ура, ги скаравме! Јес! Навистина ги скаравме. Навистина. Ги скаравме, да видите како се кара. Леле, Бисера, ги скаравме. Јес! Леле, Бисера, ама навистина ги скаравме. Леле, колку сум среќен. А зошто вие сакавте да ги скарате? Па за да бидеме главни. Ние мораме да бидеме главни. Зашто тоа го направи? Тоа не беше убаво. Сега треба да ви аплаудираме. Па може. Но, на што врши дејството толку да бидете вие главни? Брат и сестра мора да бидат главни. На училиште, насекаде, па дури во групата. Ама зошто? Не можете да ги скарате, можете се од нас, можеме да се избркаме. Можете само да им кажете дека би сакале вие да бидете главни, не моравте да ги избркате или да ги скарате. Не може. Грешно, пип. Не може. Мислам дека не би го дозволила тоа. Можеме да го исфрлиме. Ние сме главни, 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 главни. Сакаш што? Да ти повторам? Главни. Ги скаравме, сега ние сме главни. Ги скаравме! Срекни сме, срекни сме. Ги скаравме! Леле, почна да плаче, леле. А, знаеш глупост колку направивме, леле, почна да плаче. Знаеш колку сме паметни, леле? Ајде, Бисера, ги скаравме. Опа! Кој ни дојде на посета? Ај, повелете, што ви треба? Ајде, што ви треба, не ми се смее тука. Бистера, ајде, дојди, дојди, ние сме главни. Да, повелете. Повелете, сакате да ви сврлиме сега? Сакаме да се седиме тука. Е, не може. Ние сме главни и ние одлучуваме. Не, не, можеме и да ве скараме. Можеме и да ве скараме. Е, не може. Да се љуѓаме. Е, да ве се плацкаме, вие ќе си седите тамо. Јала, леле. Ние сме си главни, ние како ќе одлучиме, така ќе биде. Така. Е, па, ако е тоа, вие нас. Ние сме главни во групата. Вие двајца можете да си одите од групата, ако вие така одлучите. Можеме и да ве скараме. Кој да се прави мангуп? Пошо ќе не скараш мене или она кога не си можела да ја скараш или не Јаника? Што? Како може тоа? Како може тоа? Тоа што слушна. Не сме ги скарале. Ајде, не се завркај со мене. Ајде, насмеј се, насмеј се. Ние ги скаравме уште од вчера. Вчера. Така си мислите. Седат заедно на клупата. Бисера, станувај веднаш, ајде. Немој да сте го плашиле девојчето. Ќе го исплашиме и тоа, леле, Бисера. Леле. Не ни успеа планот. Со мене. Не ни успеа планот, леле, Бисера, пропаднавме. Готово, ајде сега да смислуваме нешто друго, леле. Леле, леле, леле. Готово, пропаднавме, Бисера, нема ни главно, ни ништо. Ако дознале дека ги лажеме, леле. Што? Кажувај, како не успеавме да ги скараме? Не успеавме. Како? Абе, ги скаравме, те лажат, бе. Те лажат, Они нас ќе налажат. Седат на клупа. Не види, не види. Која клупа? Која клупа? Кажете, која клупа? Која клупа? Тишо, тишо. Ќе ги најдеме ние. Брзо, брзо. Која клупа, бе, трчај. Ајде. Оди, која клупа? Леле, каква клупа, леле? Која клупа, бе, каде, кај? Бега! Каде, бе, каде, каде? Каде? Леона, бега! Значи, Сега кога ќе ги фатам, бе. Ќе видат они. Мене ми е срам да ги погледнам во очи. Ветете дека ова никогаш нема да ви се повтори. Ветуваме! И многу ви се извинуваме. Извинете, знаеме дека сме виновни. Да, навистина. Види ги овие, сега се гушкаат како ништо да не било. Да, глупости. Другарството е посилно од сѐ. Да, навистина. Не да бидеш главен или не. Другарство. Сите сме една, без разлика дали сме главни. Без разлика на националност.